Вестите на Сител. Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Дали ставовите за изборниот законник се приближуваат откако левица побара една изборна единица во замена за гласање на диаспората по пошта? Кој е ставот на владеачките, но и на другите партии кои блокираат во живо, прашувам Катерина Нешкова. Така е, Тино, имаме нов предлог околу изборниот законник, Пасиев, чија партија поднесе над 3000 амандмани дека во собранието токму на изборните правила вечерва излезе со став дека за него е прифатливо диаспората да гласа преку пошта, најспорното прашање кое што беше досега, но за сметка на тоа побара власта да издействува една изборна единица. Од друга страна, владеачката ВМРО-ДПМН вели дека нема проблем со една изборна единица, но она што е проблем се ставовите на останатите политички партии, особено од албанскиот блок, но и опозицијската СДСМ, која што има околу 10.000 амандмани на изборниот законник, но и која и понатаму не отстапува од барањето диаспората се уште да гласа на ист принцип, а не преку далечина. Што конкретно се ставовите на партиите по оваа попладневна разврска, гледаме во прилогот. Наместо приближување и најновиот предлог на Пасиев да попушти околу гласањето на диаспората по пошта за сметка на една изборна единица и да го одблокира изборниот законник, засега не може да ги спаси новите изборни правила на кои чека и Брисел. За една изборна единица се уште нема консензус меѓу дел од албанските партии, додека концептот за гласање на диаспората надвор од гласачкото место се уште е целосно неприфатлив за опозицијската СДСМ. Лидерот на левица попладнево излезе со нов предлог за изборниот законник. Не е така црно-бела сликата, но Мицкоски се обидува тоа да го представи така, но еве му фрлена ракавица. Ајде да изгласаме една изборна единица, ние ќе се сложиме на гласање на диаспора по пошта. Да. Од владеачката ВМРО-ДПМН по предлогот на левица велат дека се подготвени за таков предизвик, бидејќи и онака една изборна единица е и нивен предлог. Но од друга страна, прашањето би требало да се упати кон политичките субјекти кои што предпочитаат различни изборни модели од оној на една изборна единица. А такви има неколку и тоа го знаат добро сите политички партии кои што учествуваат во работната група во Министерството за правда. Но ќе потенцирам и по однос на изборната единица, доколку се прифати да биде една, ВМРО-ДПМН ќе даде полна поддршка и по однос на средствата за медиумски реклами, доколку левица и ДУИ сметаат дека треба да има поинакво решение, ние ќе го прифатиме секој консензус, се со цел да го олесниме уставното право на државјаните на Македонија кои што живеат во иселеништво да можат полесно да го отстварат правото на глас. Една изборна единица е прифатлива и за ДУИ, но тие пак се против гласањето на нашинците по пошта. Гласањето по пошта е предлог кој доаѓа надвор од работната група. Во врска со една изборна единица, да, само со 5% пракот вкупно запишаните избирачи и со отворени листи, кумулативно трите услови, велат од партијата на Ахмети. Против гласањето по пошта сега се и од владеачката вреди. Тие инсистираат на електронско гласање. Дополнително не прифаќаат една изборна единица, туку даваат предлог за 3. Дури 8 изборни единици пак бараат Алијансата на Таревари и Лигата на села. Но дури и да се најде некој компромис, албанскиот блок, опозицијската СДСМ не прифаќа никаков концепт за гласање на диаспората надвор од постојниот. Позициите на СДСМ за изборниот законник не се радикалистички, како што кажа Мицкоски и како што сака да ги прикаже. Радикален е начинот на кој тој сака да го спроведе изборниот грабеж. Нов обид да се најде компромис за изборниот законник се очекува уште наутро на нова координација меѓу парламентарните партии. Измените на изборните правила заглавија со 13.000 амандмани, откако СДСМ и левица се спротивставија на предлогот на власта за гласање на диаспората надвор од гласачкото место. Партијата на Филипче претходно ја бойкотираше и работата на работната група во Министерството за правда, каде се подготвуваа измените. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Денеска се отворени понудите од третиот тендер за набавка на 150 електрични автобуси, од кои најголем дел треба да го олеснат јавниот превоз во Скопје.
Градоначалникот Орце Ѓорѓиевски, кој гостуваше во Дневникот на Сител, не сакаше да открие дали тендерот е успешен. Тој најави дека во следните денови министерот за транспорт Николовски ќе објави и за успешноста на тендерот, но и условите кога ќе пристигнат електроавтобусите. Па не можам да дам детали денеска. Ќе оставам министерот да го направи тоа и да го соопшти во јавноста. Јас денеска разговарав со министерот и еве се надевам дека овој пат, по трет пат ќе биде завршена тендерската постапка и ќе биде успешна, се со цел за час поскоро да почнат да пристигаат автобусите. Ние би имале се уште важи тоа приоритет како град Скопје, од тие 150 автобуси, 100 автобуси ќе бидат за скопјани и се надевам, како што споменав, дека овој пат ќе биде успешна постапката. Подпишан договорот за грант средства од ЕБОР за изградба на автопатот Скопје-Блаце. Вкупната инвестиција се проценува на повеќе од 200 милиони евра. Изградбата предвидува 5 тунели, 2 галерии и 12 мостови. Очекувањата се проектот да биде завршен во рок од 3,5 години, со што ќе се обезбеди современо автопатско поврзување на Македонија со Косово. По неколку купени парцели на трасата на нова делница од овој автопат од одредени лица со сомнителна позадина и лица кои што се поврзуваат со некои политички партии, сето остана само на ветувања за жал. Денес разликата е јасна и видлива. Наместо нови ветувања имаме обезбедени средства, подпишани договори, избран изведувач и започната реализација. Ова е конкретна реализација на визијата која што премиерот Христијан Мицкоски ја постави кога беше формирана оваа влада во 2024 година, а тоа е нашата држава да искористи својата стратешка позиција како раскрсница на Балканот. Грантот е 30,8 милиони евра, а кредитот, тоа е заемот, е 167,6 милиони евра. Со ова се комплетира финансиската конструкција за изvedба на автопатот Скопје-Блаце. Редовна и пријателска комуникација на Газда Деко со инспекцијските служби и полицијата открива телефонот на газдата на дискотеката Пулс. Дејан Јованов редовно добивал дојави за полициски контроли во Пулс. Во контактите на телефонот покрај името ја запишувал и функцијата на лицето. Во судницата беа презентирани и пораки од ноќта на 16 март, кога Јованов од својот син добива порака дека има рација во локалот Булевар од полицајци од Радовиш, кои ќе дојдат и во Пулс. Сопственикот на дискотеката Пулс, во која загинаа 63 лица, бил во редовна пријателска комуникација со инспекцијските служби и полицијата. Ова го откриваат пораките од телефонот на Дејан Јованов, кои денеска беа презентирани во судницата во Идризово. Тој редовно добивал дојави кога ќе има полициска рација во дискотеката и што ќе се контролира, а според пораките Јованов бил во блиска комуникација и со вработени од Министерството за економија, која ја подпишува лиценцата за работа, како и со вработени во Управата за јавни приходи. Во контактите од телефонот покрај името ја запишувал и функцијата на лицата, па така според презентираните пораки, Јованов водел комуникација со началничка инспекторка полицаец. Знаеш ли нешто? Мислам за оваа вечер нема ништо. Може утре вечер да има. Телефонот на сопственикот на Пулс открил и комуникација со лица со кои во моментов ја дели обвинителната клуба. Службеникот од економија Джеваир Камбери во телефонот на Јованов бил запишан како Вили, а според пораките се договараат да ја завршат, како што беше кажано во судницата, онаа работа, без дополнително објаснување на која околност се водел разговорот. Потоа беше презентирана и уплатница на 226.000 денари за наводен подкуп, а според пораката, Камбери му вели на Јованов толку колку што мислиш дека сум заслужил. Во судницата беа презентирани и пораки од ноќта на 16 март, кога Јованов од својот син добива порака дека има рација во локалот Булевар од полицајци од Радовиш, кои како што напишал не се наши и дека ќе дојдат во дискотеката. Додава и дека Пулс се полн со малолетници и треба да се испразни. Пораките според родителите на загинатите деца отварале нови сомнежи, па прашуваат дали Пулс работел под постојана институционална заштита. Овие комуникации отвараат сомнежи дали постоела институционална заштита и влијание врз контролите и постапките. Воедно комуникациите помеѓу таткото и синот, Деко и Михаил, отвараат прашања за улогата на Михаил во работењето и одлучувањето.
Беа презентирани и пораки кои ги разменувале членовите на обезбедувањето после пожарот, а во една од нив обвинетиот Мартин Георгиев напишал дека задната врата била нефункционална и половина час се обидувал да ја отвори удирајќи ја со метална маса. Зоран Јаневски, Сител телевизија. А трите лица на возраст од 19 и 23 години се уште се на слобода откако избодеа 14 годишно дете и беа сослушани во полиција. Токму медицинската документација за карактерот на повредите на малолетникот ќе биде клучна дали квалификацијата на делото ќе остане само насилство или обвинителството ќе го преквалификува во потешко кривично дело како што е убиство во обид. Во 2 недели се уште се на слобода напаѓачите кои избодеа 14 годишно момче во парк во Ченто. Откако беа сослушани во полициска станица, трите лица на возраст од 19 и 23 години се на слобода. МВР поднесе кривична пријава за насилство врз дете, дело за кое максималната казна е 3 години затвор. Полицијата го пронајде и го предаде на вештачење ножот со кој му биле нанесени 7 убоди во грб на момчето, но резултат се уште нема. Истражните дејствија непречено се спроведуваат. Наредбата за обезбедување медицинска документација е издадена, се очекува наод од вештачење, а се преземаат и други дејствија, велат од обвинителството. Токму медицинската документација за карактерот на повредите на малолетникот ќе биде клучна. Извештајот треба да покаже дали квалификацијата на делото ќе остане насилство или обвинителството ќе го преквалификува случајот во потешко кривично дело, како што е убиство во обид. За мајката на повреденото дете нејасно е зошто кривичната пријава е за насилство. Мотивот за нападот врз момчето не е познат. Според неговата мајка, ниту тој, ниту семејството немале никакви недоразбирања со други лица. Според нејзиното сведоштво, напаѓачите биле маскирани. Прво го нападнале физички, пошто го избоделе со нож, а со себе носеле и пушка Калашников. За случајот со врсничкото насилство во аеродром, обвинителството и полицијата се уште работат на подготовка на пријавата. А и за избоденото момче во училиште во Ченто уште во месец мај. Поднесена била пријава од МВР, но се уште не е стигната во обвинителството. Мирјана Давидовска, Сител телевизија. Довесете во 23, останете со програмата на Сител. Пријатно.